Во организација на Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани, а по повод празникот на градот Петровден, во недела на 14 јули ќе се одржи традиционалниот Петровденски планинарски марш, на кој ќе учествуваат планинарски клубови од земјата и странство, планинари, рекреативци и влюбеници во планината. И оваа година предвидено е планинарите да се искачат до локалитетот Раткова скала, на надморска височина од 1250 метри, а стартната позиција е од село Пантелеј. Должината на патеката изнесува 10,5 километри во еден правец, а до локалитетот се стигнува за околу 3 часа. Тежината на патеката е средно лесна и може да учествуваат сите заинтересирани кои се во добра кондициона подготвеност. Планинарите од ПСК Осогово изминатиов период целосно ја исчистија, трасираа и маркираа патеката со повеќе ознаки. Истата е безбедна за планинарење, а воедно долж патеката попатно има повеќе места за одмор, како и вода за пиење. Со маршот втора година по ред ќе се промовира оваа планинарска патека, а воедно љубителите на планините ќе можат одблизу да се запознаат со убавините што ги нудат Осоговските планини и живописната природа. Поаѓањето на маршот е во недела во 7 часот од манастирот Свети Пантелеимон, а за учесниците е обезбеден традиционален планинарски ручек во манастирскиот комплекс. Клубот има обезбедено и превоз од Кочани до Пантелеј, а поаѓањето е од плоштадот во Кочани во 6 часот.